од буџетот и за сите проекти, 100% од парите одат во странски компании кај странски работници. Ни 1%, порано барем 5% беа кога работеа Сино Хидро и Штрабак. Денеска сите пари одат во Бехтел и ЕНКА, а они потоа ангажираат подизведувачи некоја домашна компанија да ги дадат трошките. Со такви трошки не може да имате здрав и безбеден работник. Во договорот кој што е класифициран, да, извинете што ве прекинам, дури имаше и квота, чинам 50% од подизведувачи да бидат домашни. Ако станале домашни овие странскиве работници, може да е веќе изменета работата, бидејќи не сме и ние дежурни полицајци да може да ги следиме сите овие криминали што се прават деноноќно на градилиштата и на било кое друго работно место каде што имам информација, ќе оди инспектор, ќе констатира и тука завршува приказната. Навистина немаме ни соодветни казни, ни врзан механизам да има една статистика или едно, како да кажеме, уодначено право да и инспектори, обвинителство и полиција се во тесен круг да можат да констатираат вакви неправилности и да ги исправат. Или ова навистина со Амин на поголемо ниво од државата, или ние како синдикат па сме најмалку моќни да може да ги спречиме, освен вака јавно да кажуваме и да превенираме одредени работи. Кога отидовме со председателот на ССМ, идовме на една бодликава жица како да сте пред Идризово затворот и обезбедување кое што не дозволува никаков контакт со вработените внатре, ни после работно време, ни предходно. За да сватиме дека они се по 12 сати во кампот и во еден кревет се менуваат и спијат двајца работници за да работат во цело работно време, дење ноќе на тоа градилиште. Значи, во такви услови, кога имате вие прекумерен број на непријавени работници или работници кои што се доедени буквално на експлоатација во државата, не може да очекуваме напредок, особено не како земја членка аспирант кон ЕУ. Таа квота е многу повеќе од 10.000.